За заедничка Македонија од утре ги продолжува мирните протести низ државата. Организаторите повторија дека протестните дефилеа ќе ги одржуваат се додека политичарите не се откажат од тиранската платформа. Новиот циклус протестни дефилеа ги најавија со перформанс од плоштадот Македонија. Од утре понатаму продолжуваме исто така, како и досега, се додека нашите барања не бидат исполнети, а ќе ги повторам уште еднаш, иако сите добро ги знаете, да се повлече платформа која што е подпишана, која што е направена, која што е поддржана во странска држави од странски премиер. Над 6 недели траат протестите организирани од оваа граѓанска иницијатива, чии барања наидоа на широка поддршка од граѓаните, меѓу кои и од политички ветерани и од универзитетската фела. Ако направиме петиција во која ќе побараме од Европската Унија да се огради од тиранската платформа, сакале ти или некеле, мора да не евидентираат. Така ние ќе влеземе, ако не во Европска Унија, ќе влеземе во европската историја. Крајно педертирана теза која што нам ни се пласира како да сме крајно недоветни. Ние сме општество, Република Македонија е општество на мултинационален, мултиконфесионален, заеднички живот не само на македонците и албанците, кои што сакаат да се наметнат како втор конституивен народ, туку и на србите, на бошњаците, на ромите, на власите и на сите други националности. Да се обстои на унитарниот карактер на државата како мултикултурно и мултиконфесионално обштество, порача и од Македонската православна црква. Се молиме постојано сите македонци да си подадеме рака, да си простиме. Ако сакаме да се спасиме и да спасиме државава наша македонска и да го спасиме нашиот македонски јазик, да ја спасиме нашата македонска нација, тогаш треба да се покаеме и да се сплотиме. Делоземјоделците, ловните сдруженија, актерите, спортистите со поддршка на барањата за заедничка Македонија. Македонија навиваше за нас, сега ние навиваме за заедничка Македонија. Доста веќе не делат и не вртат едни против други. Македонија е една и единствена, таква и ќе ја оставиме на нашите деца и внуци, напиша на својот Facebook профил Индира Кастратович. Во сличен дух и Facebook постот на Кире Лазаров. Драги македонци, за да бараме почит од други и да ја добиеме, прво треба сами себе да се почитуваме. За Македонија се работи. Да го чуваме нашиот идентитет и интегритет, да зачуваме нешто што сме наследиле и е наша обврска и должност да го пренесеме на нашите идни поколенија. Да го зачуваме она што е наше и што ни припаѓа, напиша меѓу другото Лазаров. Поддршка и од хокеарската репрезентација. Сега дека што играме, се вее македонското знаме, се свири македонската химна. Македонските хокеари ја презентираат Македонија на најдобар начин. Ние сме за заедничка и суверена Република Македонија и не сакаме никој да ја дели и да спарчува. Со поддршка за заедничка Македонија и зачувување на македонскиот територијален интегритет, суверенитет и унитарен карактер имаше и од страна на повеќе актери и од наследниците на Крсте Петков Мисирков и на основачот на ВМРО Христо Татарчев. Да се заколни живот чест на татковината, тоа е нешто многу големо. Многу скапо. Таа поддршка на иницијативата да. За заедничка Македонија. Затоа сум ја овде. Да живее Македонија. Желба Македонија да не остане онаква каква што е. Поддржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија се на улиците и протестираат веќе 50 дена.